Македонија доживува огромни меѓународни притисоци во сите сфери. Оттука потребно е национално единство и одлучност за овој притисок да се надживее, а државата и нацијата останат достоинствени и единствени, се вели меѓу другото во прогласот кој партијата Интегра го упати до македонскиот народ. Македонија, нашата единствена татковина, се наоѓа во сериозна опасност за своето постоење. Притисната од сите страни, напаѓана од лево и десно, од исток и запад, од север и југ, разграбувана однатре, потоната во раздори и делби, омаловажена, навредена, обесчестена, осиромашена до крајност и со одземено потомство е нивната погубна мисија. Тие сакаат Македонија да постои без нас, Македонците во неа, без македонскиот јазик да биде врзното ткиво на македонската држава. Сакаат нашата држава Македонија да нема македонска изворна историја, да постои без македонска култура, да го нема македонскиот идентитет и било какво македонско обележје на ниво на држава. Ајде заедно да сториме сѐ што е во наша моќ да покажеме национално достоинство и да го претвориме националниот пораз во победа, од која утре ќе бидат горди нашите деца и внуци, нашите македонски поколенија. Стои во прогласот до македонскиот народ од партијата Интегра.